Што значи работно време? Тоа значи е предмет на договорот, така, за работа, каде што произлегува од законот за работни односи. Значи, ако е предефинирано работното време, 8 часа дневно, 40 часа неделно и плюс опција во вонредни ситуации и плюс прековремено, 8 часа, тогаш дојдеме во ситуација дека се што е вон тоа не е законски. Значи, ако дојдеме во ситуација, без разлика дали станува за доилка или станува збор за редовно вработен, се што е вон дефиницијата на законот за работни односи, значи прекршување на договореното. Јас го гледам законот како договор помеѓу две страни. Едната е работодавачот, втората е работникот, каде што се договараат кои правила ќе ги почитуваат. Во овој случај станува збор за прекршување на договорените правила.